300 нови војници ќе бидат вклучени во системот на Министерството за народна одбрана во идната година, изјави министерот Владо Мисајловски. Започнуваме со постапка за прием на нови 300 професионални војници. Следната година ќе ги објавиме сите овие податоци. 300 нови професионални војници и секој оној што сака да биде дел од армијата, се разбира, ќе го погледне огласот и ќе се пријави. Ќе има ли служење на задолжителен воен рок? Во овој момент не размислуваме, бидејќи нема таква иницијатива доставена, но секогаш и армијата и сите стручни служби што се поврзани со ова прашање се на готовност доколку има потреба за вакво прашање. Одбрана во моментов се соочува со долг од 6 милиони евра, кои ќе заминат на сметките на адвокати и извршители. И сега имаме огромни тужби по различни основи. Само оваа година преку 6 милиони евра поради неисплатени обврски кон вработените. Сакаме да стартуваме од следната година со сите средства што ги имаме во буџетот постојано и редовно да се исплаќа. И тоа е многу важно, бидејќи на тој начин ќе заштедиме многу средства и ќе го заштедиме буџетот, а ќе нема, се разбира, и трошоци за извршители и судски постапки.